12 партии членки на Европската народна партија, главната политичка група во Европскиот парламент, официјално побараа исклучување на унгарскиот премиер Виктор Орбан и на неговата партија Фидес. Председателот на оваа група, Јозеф Дол, наведе дека за ова барање ќе се решава на 20 овој месец. Одлуката ја носат сите членки на Европската народна партија и не можам да предвидам каков ќе биде резултатот од расправата, рече тој. Односите меѓу институциите на Европската Унија и лидерот на владеачката партија Фидес, унгарскиот премиер Виктор Орбан, се влошија од миграцијската криза во 2015 година, кога Орбан ја покрена неговата антимиграцијска политика. Унгарија неодамно лансираше владина информативна кампања на билборди и рекламни огласи во вестници. На нив се наведува дека председателот на Европската комисија, Жан-Клод Јункер, и американскиот милијардер Џорџ Сорос сака да отворат Унгарија за мигранти. И покрај тоа што комисијата ги отфрли ваквите наводи, оценувајќи ги како смешна теорија на заговор, портпаролот на унгарската влада, Ѓергели Ѓулаш, во врска со ова рече. Az Európai Bizottság nyilván nem mond igazat, mert az Európai Bizottság a konkrét esetben azt kellene, hogy elismerje, hogy a mai napig ott van az Európai Bizottság asztalán, az az Európai Parlament által már támogatott és a bizottság által javasolt előterjesztés. Орбан во текот на изминатиот викенд во интервју за германскиот вестник Welt am Sonntag изјави дека билбордите наскоро ќе бидат насочени и против подпредседателот на Европската комисија Франс Тимерманс. Портпаролот на комисијата Маргаритис Шинас рече дека кампањата на унгарската влада ја искривува вистината. The Commission has unambiguous about our opinion of the Hungarian government campaigns that distort the truth and seek to paint a dark picture of a secret plot to drive more migration to Europe allegedly. Тој најави дека комисијата е подготвена да одговори. Експертите пак велат дека поддршката што Фидес ја има дома, значи дека ова партија ќе има и голема делегација во идниот состав на Европскиот парламент. Тоа пак значи дека незиното отстранување од европската десница би можело да нареши незината доминација во Европарламентот.